нов директор на Фондот за здравствено осигурување, беше посета на селото Блатец, каде што по интервенција на Здружението на приватни лекари појдовме да видиме што се случува со руралните амбуланти, што можеме да направиме за руралните амбуланти. Тоа резултираше со зголемување на дотацијата за руралните амбуланти, за руралните матични лекари, како и олеснување на условите да се работи со нецелосен тим, да не најдеме нови законски решенија. На капитација за сите матични доктори. Во основа, сега гледаме како понатаму да ја јакнеме примарната здравствена заштита и најосетливиот сегмент во тој дел, а тоа се руралните амбуланти. Во моментот во нашиот систем се планирани 96 рурални матични лекари, а се пополнети 44, односно функционира 44 матични лекари, недостасуваат 52 места матични лекари во руралните подрачја. Во основа тоа значи дека имаме помалку од 50% исполнетост на руралните амбуланти и тоа е знак за тревога дека треба да бараме мерки понатаму.